Инфлацијата во Македонија не е увезена, како што велат од Европската Унија, бидејќи таа во однос на европската е двојно поголема, изјави денес лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски, обвинувајќи за сиромаштија во државата. Јасно е и од последниот извештај на Заводот за статистика дека тоа е повеќе од европскиот просек, би рекол повеќе од двојно од европскиот просек. Мислам дека е заправо веќе 13-тина проценти. Мислам дека просекот во првите 4 месеца е 15 проценти. За лебот и за храната е повеќе од 25 проценти и тоа само по себе покажува дека инфлацијата не е увезена како што тоа не убедуваше владата, туку дека станува збор за епска неспособност на криминалната влада на ДУИ, поддржана од помалиот коалиционен партнер СДСМ, на сметка на граѓаните. Оваа изјава на Мицковски доаѓа откако Заводот за статистика ги објави последните инфлаторни движења, а потрошувачката кошница синдикатот ја пресмета за речиси 50.000 денари.